Sada samo uštednaš go pokaže svoje to licemerije pred narodot, so polna usta go fali i slavi no pa go briše jasnom od ustavot. Obvini denes na preskonferencije lokalni od ogranok na VMRO. Dejci i borci od narodooslobodilna borba лицемерно овде ги пред јавноста почитуваат и ги честуваат, а во исто време во собраниска процедура се одрекуваат од Асном, од борците од народно-ослободителната борба со самото со самата промена на преамбулата на уставот, притоа вметнувајќи го ранковниот договор. Со ова уште еднаш се потврдува лицемерната и погубна политика на Социјалдемократскиот сојуз. Нема поголемо лицемерие од она на ВМРО, чии членови до вчера го негираа, но пи им се поклонуваа на крвниците на македонскиот народ од типот на Тодор Александров, а денес зборуваат за Асном, возвратија со писмена реакција од СДСМ. Граѓаните не забораваат дека ВМРО ДПМН е се оние што бришеа и надпишуваа историја, се со цел манипулација со населението и оддалечување на нашата земја од низиниот европски и евроатлански пат. Но злите намери на ВМРО ДПМН е за изолација и назадување на Македонија нема да успеат. Граѓаните се спокојни затоа што знаат дека ги води одговорна влада посветена на потребите на граѓаните. За граѓаните на Македонија е јасно дека ВМРО ДПМН е повторно шири лаги и манипулации. Имено Асном не се брише, туку се зајакнува. Досега беше еднаш споменат во уставот, а сега ќе биде два пати. Повикувањето на прогласот е всушност прецизирање на одлуките кои што се донесени, а кои се составен дел на прогласот. Стои во реакцијата на СДСМ.